Стадион. Емисија за вашата вистина. Јана Белчева Андреевска имаме на линија. Како стоите со неја? Добро. Добро. Господи Андреевска, Белчева Андреевска, дали се слушаме? Да, ве слушам. Добар ден вам на гостинот и на слушателите. Како комуницирате после вашата оставка? Исто или заладени се односите се? Комуницираме професионално, како што комуницирахме предходно. Ајде да не се навраќаме толку на оставката, само ќе прочитам неколку наслови. Општина Центар не успева да стане општина на граѓани. Понатаму. Се повлече од функцијата си, поднесе оставка. Имавте многу интересен став и тогаш одлуката на Оставниот суд не го штити јавниот туку приватниот интерес околу мораториумот. Се дозволуваат назадни, ризични, конзервативни и нетранспарентни процеси. Цело време до сега Богдановик, градоначалникот, зборува дека многу модерна работа и многу поинаку од времето на градоначалниците на ВМРДПМ. Повелете. Јас мојот став повеќе пати сум го кажала во однос на тоа со што се согласувам или не се согласувам. Ајде да почнем прво од што е она што се согласуваме. Мислам дека мораториумот беше една одлука за која застанавме заеднички и ја поддржавме за да таа одлука покаже всушност со какви се предизвици урбанистичкото планирање во Општина Центар се соочувало, ако е носило такви погубни резултати за квалитетот на живење на граѓаните. Ревизијата која беше извршена по методологија развиена од стручни научни лица, изведена од стручни лица да ги преработат, односно да ги утврдат сите недостатеци во плановите, беа, ми се чини, доволен аргумент кој го споделивме со јавноста за да се оправда одлуката урбанистичкото планирање да влезе во еден нов колосек, каде што јавниот, а не приватниот интерес ќе биде во центарот на планирањето и нема да бидат плановите димензионирани на тој начин да направат профит за малкумина, а губиток за многумина. И тоа беше една одлука за која се согласивме и мислам дека заеднички ја буткавме и до ден денеска стоиме на тоа. Несогласувањата доаѓаат од едни други, да речам, принципи на работа. За мене мислам дека особено не доаѓајќи од партија, туку доаѓајќи од граѓанско одружение, ми се чини дека транспарентноста, отчетноста и партиципативноста се начин на модерно владење и начин на европска политика, а тоа општината, за жал, не успеа да го направи и се уште покажува многу отпор во таа отвореност на системите. Конкретно, ова што предходно го начнавте како тема во разговорот и со колегата Серге од ВМРО, било неколку пати споменувано како тема, зошто не успеваме да покажеме дали е мораториумот селективен или неселективен процес. А тоа со модерна технологија многу едноставно може да се направи. И јас за тоа зборувам со години веќе, за жал не ми поминува. Втора работа за која мислам дека е многу важно, дека одлуките мора да бидат аргументирани и секогаш базирани на некакви показатели, преку кои ќе може да се следи импактот како таа одлука на вистина на крајот го враќа достоинството на живот на граѓаните. Ако ние носиме одлуки без реално мерливи вредности, влезни и излезни, тогаш не сум сигурна дека таквата одлука може да кажеме дали е исправна или не. И јас многу пати сум пишувала и своје издвоено мислење кога некоја одлука сум сметала дека не е базирана на доволно аргументи за да биде изгласана. Независно што може би мнозинството ја гласало, јас сум морала да ја подпишам. И трета работа за која се уште мислам дека Општина Центар треба да биде лидер и предводник, а тоа е дигитализацијата не само на услугите кон граѓаните, туку и дигитализацијата на целокупните процеси. Отворени бази на податоци кои меѓу себе ќе комуницираат, една хоризонтална поврзаност помеѓу секторите, за да може ни сите податоци да се прави таква интеграција која ќе овозможи моделирање на процесите за да се носат одлуките. Тоа не се случува,
Дополнително што модернизирањето во начинот на работење на Советот никако не ми успеа во заложбите што ги правев, а мислам дека имавме подршка која можевме да ја добиеме дури од меѓународни фактори, да бидеме прва општина која ќе добие електронски совет во целост. Жал ми е дека Советот се уште покажува отпор кон дигиталното работење. Ние бевме првиот совет кој, кога се случи кризата со пандемија, организираше електронско работење, и тоа електронско работење беше пофалено и од меѓународни организации, ни пристапија со желба да не поддржат и понатаму така да работиме. После моето заминување, Советот се врати да работи во услови такви како што се, во една просторија во која за мене мислам дека е многу ризична, а мислам дека со оваа електронска покриеност која имаме во центар, со овие граѓани кои може да ги вклучиме дури и да ги следат електронски советите и да бидат дел од партиципативниот процес на носење на одлуки, тоа е многу едноставно да го направиме. Зошто некои чекори не можеме да бидеме похрабри и да ги направиме така за да покажат дека сме носители на промените во локалната самоуправа? Жал ми е, ама ете, тоа не беа некои точки. Да го прашам Богданович, има ли коментар на ова? Во врска со дискусиите што ги имавме, кажа Јана, само ако може за да, да, сина, си го слушам гласот. Да, да. Што ги дискутираше Јана, прво, за многу работи сме дискутирале, но има една работа што сето тоа чини средства. Ја не викам дека тие работи не се важни, но ние кога влеговме во општината, влеговме со наследени обрски, кои што прво мора да ги расчистите, па да започнете нови. Но и започнати процеси, кои што нормално требаше да ги завршиме, исто чинат средства. За поздравување се иницијативите кои што ги имавме и веќе тие се во фаза на подготовка или се спроведуваат. Конкретно за одлуката која требаше за одржување на онлайн седници имавме правен проблем, бидејќи јасно беше дефинирано во статутот како се одржуваат седниците на Совет и јас само можам да кажам свој став во тој дел. Значи, не можам да реагирам тоа како ќе се организира Советот, бидејќи тоа е посебна надлежност има Советот, посебно има извршна власт, има градоначалникот. И требаше да се направат одредени измени кои што треба да бидат подкрепени на закон. Значи, секоја идеја е добра, но мора да ја спроведете во законски процедури. Јас, например, за многу работи што сме дискутирале, можда и во тоа, например, не сме се согласувале со Јана, бидејќи на крајот секоја идеја, предлог што сакате да ја смените, да подобрите, мора да помине низ некоја законска процедура, на крајот мора да биде како дел од програма на работењето на општина. Ќе го земам и примерот со наведувањето за одржување на онлайн седници, така на така. Ние имаше одлука на влада со сила на закон, нели, по вонредна состојба, каде што се дозволи, ама отпосле. Потоа вонредната состојба се укине и вие ќе таа сила одлука не важи. Значи, мора да се смени законот за локална самоуправа, да им се овозможи на обштините во своите деловници и статути да може го промена тоа. Дигитализацијата, па младците треба да сте за тоа, не да, да бидете против. Не сме против. Веќе имаме одвоено средство и треба да заврши набавката за ЕСовет и не гледам причина тоа се спроведува. Па ќе кажам, верувајте дека не сега се правдам или да објаснам, јас кога наследив обштината, после неколку месеци нас не дојде блокада од 94 милиона денара. Единствено нешто што ми остана е, не знам да се остане. Сега пред половина час се похвалевте дека сте го остварили буџетот што и... Така, ама сега веќе општината вложува во такви, бидејќи има пари. Предходно немала пари. Белчев Андреевска, интересот на компаниите во центар ставен над интересот на сите жители. Што значи ова? Се гради... Абсолютно мислам дека пречекорувањето на параметрите во урбанистичките планови не се случуваат заради некакви апетити на ситни собственици, туку на големи, не би рекла корпорации, ама на големи играчи во градежниот бизнес, кои на огјат начин како да ги реализираат своите апетити, не почитувајќи ги никаквите ограничувања кои се поставени со генералниот урбанистички план и со програмата на општината, така што
таквите интереси, мислам дека редно време е да покажеме дека не може да доминираат заради тоа што носат штета на живењето на сите граѓани. Не може ние да носиме политики и одлуки кои ќе им служат на крајот само на мал број на луѓе. Жал ми е дека тие релации се се уште многу силни и дека ние не можеме како поединци да ги прекинеме. Тука мислам дека владењето на правото, оно што Европа го бара од нас, треба да биде главниот инструмент со кој ќе се бориме да ги донесеме законски сите нови урбанистички планови, без да попуштиме на било кој притисок, но исто така и да останаме доволно отпорни на овие сите интриги кои ни се случуваат со планерите, кои за жал настапуваат иако се платени од граѓаните со тендерските постапки, нели, преку кои се избрани од општината, тие не работат во интерес на општината, ниту на јавниот интерес и секогаш во позадина туркаат некакви свои интереси, одбивајќи да го спроведат она што стручните лица од Одделението за планирање го утврдуваат како недостаток или причекување. Да ме прашам само, Последиците, само да се доискажам, последиците од таквото лошо планирање не се рефлектираат врз нас како обични жители само во тоа дали имаме облакодери во градот или не. Се одразуваат на многу други елементи кои го причинуваат квалитетот на живот. Прво, колку јавен простор ќе постои. Заради тоа што ние со короната видовме дека нам ни треба јавен простор, ни треба зелен простор, ни треба слободен простор, ни треба простор каде што во вакви моменти кога групирањето не е добро, треба да можеме да излеземе со нашите деца и да се чувствуваме безбедно. Ослободувањето на просторот за да му биде вратен на човекот е една од основните принципи по кои се градат денеска европските градови. Дури таа отпорност на градовите и према ковидот сега се гледа и во начинот на планирање. Втората работа е дека зголемувањето, односно пречекорувањето на параметрите при планирањето се одразува утре и во тоа какви услуги општината навистина ќе може да им даде на тие жители. Или поточно речено, ако ние имаме училиште во кое може да се сместат 600-700 деца, заради планирано растење во тој округ кој треба, нели, тој район што треба да го покрие училиштето со едни параметри, а тие параметри 10 пати, ако некој сака да ги зголеми, каде ќе одат во училиште тие деца? Ние ќе се соочиме со проблем дека нема да може основните услуги кои се надлежност на општината да им бидат дадени. Исто така и со градинките. Дополнително со инфраструктурата. И оно што мене особено ме загрижува со небезбедноста во сообраќајот која ние тешко ја решаваме, хаосот се уште трае и жал ми е дека ние тој хаос не само што не го намалуваме, него тој расте. И сега се радуваме дека Орце Николов после 3 години зборување почнува да се прави и се надевам дека некои решенија брзо ќе ги видиме, ама животот не може да биде на одлагање, тоа е само еден и достоинството на граѓанинот не сме да се остави за последната година пред избори, мора да му се врати со сите постапки на управување во текот на еден мандат. Ние за Орце Николов и воопшто за ослободувањето на тротоарите и паркираните возила од тротоари зборуваме предолго време додека се направи некаква акција и мене тоа морам да признам дека лично ме болеше заради тоа што по мене мислам дека локалната власт е најблиску до граѓаните и треба да им со сите постапки треба да им го враќа достоинството на живот. Она што и некои граѓани што ги слушна што се јавија денеска во емисијата кога зборуваат за тоа какви плочки се искршени, како се чувствуваат кога одат и гледаат запуштени зелени површини. Тоа зборува само за односот наш према тоа што е наша обврска и каква порака им ја даваме на граѓаните, колку се грижиме за нивното чувство во околината во која живеат. Тоа мора да биде континуиран процес и не се над некои работи да бидат на одлагање. Колку и да немате нешто пати. Белчева, Андреевска, мораме да завршуваме, немаме повеќе време. Гледате. Ви благодарам за гостувањето. Јана Белчев-Андреевска, по нашем
председател на Советот на Општина Центар, сега советник. Стадион. Емисија за вашата вистина.